Добар ден. Урбани вести на Прва Скопска. Добро дојдовте. До крајот на неделава повторно ќе може да се надополнуваат електронските картички за ЈСП и во продавниците, а не само во билетарниците на ЈСП. Ова е веста на денот. Во продолжение следува генералната најава. Доколку не се плати казната за немање билет во автобус, извршителот ќе ја преземе наплатата. По 40 дена од реакцијата на Прва Скопска, оштетениот надвозник кај румлери чека тендерска постапка. Јавното комунално предпријатие ga зибава со повеќе надлежности и нови униформи. Никој не го почитува законот за забрана за примање скапи подароци. Ако граѓаните не ја платат казната за немање билет во автобус, тогаш долгот ќе го наплати извршител. Електронските картички за автобус до крајот на неделава повторно ќе може да се надополнуваат и во продавниците, а не само во билетарниците на ЈСП. До денеска пуштени се 15 продажни места. Од ЈСП велат дека дополнително мрежата ќе се шири во маркетите, трафиките и продавниците. А доколку граѓаните немаат картичка, билет може да платат и со мобилен телефон од сите мобилни оператори. По вчерашното соопштение од јавното сообраќајно предпријатие Скопје дека завршува договорот помеѓу ЈСП и фирмата за продажба на нивните услуги и од тие причини во наредните неколку денови картичките Скопска ќе може да се надополнуваат само во билетарниците на ЈСП, а со цел да не се направи револт кај граѓаните затоа што нема да бидат во можност да ја надополнат својата картичка во блиските продавници. Проблемот веќе почнува да се решава. Од ЈСП за Прва Скопска изјавија дека до денеска ставени се во функција 15 апарати за надополнување на картичките за автобус Скопска на продажните места кои не се во сопственост на ЈСП. А се очекува до крајот на оваа недела да бидат ставени во функција околу 100 продажни места и надополнувањето на картичките да функционира како порано, плюс продажната мрежа на ЈСП која ја сочинуваат 32 билетарници. Од ЈСП Скопје вела дека до нив нема стасано поплаки од граѓани, но сепак на граѓаните не им се допаѓа доколку треба само на билетарниците да надополнуваат. Тоа не е добро. Сега мора да дојдам сега хит, мора да дојдам на билетарова да напълнам. А можда јас сум не дека далеко сум, не знам колку километри сум. И тоа кошта многу пари. Да, тоа е тешко. Ти доваѓа, оди таму кај трчи да вадеш, а не да у автобусите карте, а понапред даваат таму кај си платиш унапред у автобусите. Ама сега е добро и вака. Со цел да се зголеми продажната мрежа на услугите на ЈСП, дополнително од ЈСП објавија повик за соработка до сите заинтересирани субјекти, маркети, трафики и продавници за мрежата да се расшири. На колку дополнителни места ќе може плюс да се надополнува и купува картичката Скопска, независно од досегашната развиена мрежа од 100 продажни места, ќе зависи од интересот на субјектите доколку има отворен повик за соработка. Граѓаните веќе се навикнаа на овој начин на наплатата во автобусите, иако во почетокот им представуваше проблем. Дали често се возите со автобусите на ЈСП? Стално патувам. Надополнувате месечна карта или? Надополнувам месечно. Месечно е сега за. Не се возам многу често. Ако ми е потребно нешто, си вадам од овие картички што се од 140 дена за 4 години. Каде надополнувате картичка месечно? Па не сега туку овие трафиките. Секогаш ставаме по 100 динара, 200 динари ќе возиме така. Плаќањето билет во автобус се врши исклучиво со електронска картичка или мобилен телефон од сите мобилни оператори и постпейд и припейд корисници. Услугата со мобилен телефон може да се користи откако ќе се активира услугата. Односно, прво се праќа бесплатна SMS порака на бројот 14 11 14 со текст старт, со што оваа услуга станува активна. Активацијата се прави еднократно. Кога претплатничкиот број е веќе активиран, плаќањето се врши само со вртење на бројот 185. Откако ќе се добие сигналот, телефонот се доближува до валидаторот. Плаќањето трае неколку секунди, со што претплатникот добива повратна SMS порака дека плаќањето е успешно и оваа порака треба да се чува до крајот на возењето. Доколку граѓаните воопшто немаат билет или пак не е валидиран билетот, тогаш казната изнесува 1000 денари доколку се плати во рок од 8 дена, а ако не се плати во овој рок, казната ќе биде 3085 денари, а доколку и оваа казна не се плати, предметот се дава на извршител.
Жителите од Јурумлери се уште се загрижени за состојбата на насипот на надвозникот. Насипот, како што велат тие, веќе подолг период е во таква состојба, односно се рони најверојатно од атмосферските води, а надлежните досега не го санирале. Одговор за состојбата побаравме од јавното предпријатие за државни патишта, кои велат дека екипи излегле на терен, направиле увид и сега се чека тендерската постапка. Се уште е загрижувачка состојбата на надвозникот на регионалниот пат 1102 кај Јурумлери, реагираат граѓаните од овој дел на Скопје. Како што велат жителите, насипот почнал да се рони од атмосферските води кои се сливаат по насипот и предизвикува одстранување на камењата со кои е направена косината. Со зголемувањето на оваа дупка која е веќе формирана се загрозува стабилноста на насипот, а фреквенцијата од автомобили, автобуси и камиони е голема на овој пат, така што при поминување на секое поголемо возило, опасноста се зголемува. За да ја утврдиме состојбата на терен, бевме со Трајче Георгиевски, жител на Јурумлери, кој вели дека ова оштетување е направено уште пред 3 години и досега никој ништо не направил за да се санира. Овие камења, почетокот, како што и вашата камера има снимено, беа 2-3 камена извадено, меѓутоа со текот на времето почна покрај 2-3 камена, сега скоро се направи една голема дупка, каде што постои потенцијална опасност да се свлече целиот подпорен зид, а со свлечувањето на подпорен зид постои уште поголема опасност за хавари да се направи трагедија на некој автобус горе ако мине, ќе се направи ударна дупка на самиот асфалт, на самиот надвозник горе. Околку се движиме горе не се приметува. Меѓутоа од оздола ние интервенираме и преку списанијата, весниците и во општина и во секаде кај што сме можеле да кажеме да се санира ова, ама до ден денеска не е санирано, кој сами гледат. Жителите реагираат и за оштетената цевка за прифаќање на атмосферските води од која се слева водата по насипот и постојано навлегува во земјата. Тие велат дека бараат од надлежните што поскоро да се поправи за да не тече водата и да не се прави поголема штета. Па да дојде екипа да ја закрпи цевката и да се направи да не тече, е тоа работата. Не е за друго. А известено е, мислам известиле викат, ја не сум, други надлежни што. И не презема мерки 2-3 години никој. За овој проблем пред извесен период се пожалија дел од жителите на Јурумлери, пошто екипата на Прва Скопска побара одговор од надлежните, односно од јавното предпријатие за државни патишта. Од таму тогаш ни одговорија дека ќе излезат на терен за да направат увид на состојбата. Денеска повторно се обративме во предпријатието, каде што Благоја Тевдовски не информираше дека екипа на јавното предпријатие Македонија Пат и надзорен орган од градежен инспекторат по реакција на Прва Скопска излезе на терен и направи увид. Тевдовски вели дека по извршениот увид констатирано е да се објави тендер за јавна набавка и дури потоа ќе се реши проблемот, односно ќе има видливи резултати на терен. Работниците во јавното комунално предпријатие Газибаба денеска добија нови униформи и заштитна опрема со цел поефикасно да ги извршуваат своите работни задачи. Исто така се зголемуваат и надлежностите на предпријатието и тие освен со уредување на зеленилото ќе бидат надлежни за спортските игралишта, водоводната и канализационата мрежа во руралниот дел на општината. Денеска на работниците кои се задолжени за одржување на хигиената во општина Газибаба им беа доделени нови униформи и заштитна опрема. Бројот на работниците за 6 месеци е двојно зголемен и сега изнесува над 70 лица, а оваа бројка ќе се зголемува поради потребите на 15 рурални населени места во општината. И според најавата на градоначалникот Борис Георгиевски, оваа бројка ќе достигне над 100 работници. Јавното комунално предпријатие Газибаба 2007, кои досега беа задолжени само за одржување на зеленилото во општината, од сега ќе имаат изголемени надлежности. Односно, под нивна надлежност ќе бидат спортските игралишта, водоводната и канализационата мрежа во руралниот дел во општината. Освен одржувањето на јавната хигиена во надвор од урбанистичкиот план на град Скопје и во урбаните средини, јавното предпријатие денеска стопанисува и со 2 водоводи, дополнително ќе работи со водовод во Раштак и во Булачани во едниот дел кај што не се поставени водоводните водомери и шакти. Истовремено најавуваме дека јавното предпријатие ќе се занимава со останатиот дел
на гранки во надлежност на својата дејност, а тоа е одржувањето на сите спортски терени кои што се во надлежност на општина Газивава, како и нивно стопанисување со цел истите да бидат во функција ставени и функционални во текот на целата година. Јавното предпријатие ќе биде едно од препознатливите, би рекол, брендови на општината и најавуваме дека во текот на ова година во делот на инфраструктурата ќе се занимава со делот и на канализационите системи и на водоводните системи кои што се надвор во руралните населени места, а ќе бидат од капитално значење за самата општина и за управување на јавното комунално предпријатие. Јавното комунално предпријатие Газибаба 2007 пред еден месец беше опремено и со нова механизација за поефикасно работење и уредување на општината. Набавени се косилки, рачен алат, багер, а ќе се набавуваат и дополнителни машини и опрема. Градоначалникот најави и дополнителни средства за јавното комунално предпријатие со ребалансот на буџетот во јуни, како и финансирање на предпријатието со самоодржливи активности на предпријатието кон други правни субјекти. Во рамки на јавното комунално предпријатие постои работилница за изработка на урбана опрема, корпи за отпадоци, клупи, мали фонтани, летниковци. Истата е опремена со нов алат за работа и урбаната опрема ја поставуваат на целата територија на општината. И покрај законот кој строго забранува примање подароци поскапи од 1000 денари, родителите и учениците веќе собираат големи суми пари за подароци за наставниците, како благодарност за успешно завршена уште една учебна година. Законот стапи на сила во 2015 година, но од тогаш до сега во Државниот управен инспекторат нема ниту една пријава за примање на скапи подароци. Се наближува крајот на учебната година, а покрај подготовките за завршните тестови и писмените задачи, учениците, а и родителите на големо подготвуваат и изненадувања за наставниците, кои традиционално во вид на подарок им ги врачуваат на последниот училишен ден. Подароците варираат, но се чини дека од година в година ја губат символиката на благодарност кон наставниците за трпението и вложениот труд. Па така, наместо букет цвеќе, се повеќе се подарува накид, парфеми, часовници, а најнов тренд е подарување и вредносни ваучери, кои наставниците може да ги искористат по своја желба и потреби. Според членот 39 од Законот за вработени во јавниот сектор, наставниците не смеат да примат подарок кој чини повеќе од 1000 денари или подароци добиени од иста личност, чија што вкупна вредност не надминува 3000 денари во една година. Сепак, ограничувањата на вредноста на подарокот често се надминуваат, а за тоа ретко кој води грижа. Стапивме во контакт со Државниот просветен инспекторат, од каде што се оградуваат од одговорност за ваквата појава, при што нагласуваат дека директорот на училиштето има право, доколку процени дека подарокот ја надминува вредноста од 1000 денари, да го задржи подарокот во училиштето. На ваквите изјави реагираат и директорите, кои велат дека никогаш не добиле законско право со кое би ги присвоиле подароците на наставниците. Од друга страна, од Државниот управен инспекторат велат дека досега, откако е стапен на сила законот за забрана за примање подароци, никогаш до нив не стигнала пријава по која би излегле на терен, а само иницијативно никогаш не постапуваат. Ги прашавме и граѓаните што мислат за подароците кои ги добиваат наставниците. Имавме среќа да сретнеме и една наставничка во пензија, која вели дека цвеќето е убава символика и знак на благодарност и почит, но никако не ги оправдува скапите подароци. Па јас баш и бев и наставничка, да ви кажам и тоа, и многу не сум инсистирала за такви работи, за поклони, така да подекогаш може би и сега купуваме. Па сега символично мислам едно цвеќе може, а за поклони не сум присталица. Учениците сакаат да подаруваат, веќе собираат пари и размислуваат кој ќе биде најсоодветниот подарок. Подарок за наставничките сега пред крај на школска година. Да, нормално. Да. Што ќе им купите? Па, размислуваме цело одделение, собираме и на крај нешто ќе им купиме. Обично другите години што им купуваат? Па, цвеќиња, парфеми, накид некој, така. А останатите апелираат да не се претерува со скапите подароци. Што мислите за купување подароци за наставничките за крајот на учебната година? Деца си се радува да си дадат на наставничка и ништо повеќе со. Не мислим ја некој подлу намера. Така, за сега во последно време е тренд да се купува накид, скапи подароци. Дали сте за тоа? Не скапи, чисто као благодарност. Кога бев ученичка, нормално дека сите купувавме подароци за наставничките, заради тоа што мислам дека е социјално пожелно. Инаку не се согласувам со тоа огромни подароци, цвеќиња и слично.
може би нешто символично, меѓутоа тоа да биде за посебни датуми како што е роден ден на наставничката или завршување на годината. Бидејќи во законот стои доколку подарокот доаѓа од исто лице, не смее да надминува повеќе од 3000 динари во една година. Останува нејасно дали заедничките подароци се смитаат за подарени од едно лице или пак сумата ќе биде поделена согласно со бројот на ученици кои учествуваат во собирањето на пари. Овој закон, според надлежните, е потребен во насока на спречување на корупција и подмитливост, но сепак останува прашањето дали со подароците ќе се доставува и фискална сметка, со цел точно да се утврди вредноста на подарокот. Со еднократна финансиска помош и по кухнина, општина Ѓорче Петров му помогна на Драги од Хром, препознатлив како чичкото што продава стегачи за коса на рекорд. Покрај тоа понудено му е и болничко лекување. Општина Ѓорче Петров веќе е препознатлива по хуманата димензија која е застапена во работењето на локалната самоуправа, како и многу пати досега. И овој пат општинарите предводени од градоначалникот Александар Наумовски ја покажаа својата хуманост. Овој пат преку донација на покукнина за, како што велат, нивниот сограѓанин Драги од Хром, кој е социјален случај и е во тешка здравствена состојба. При реализацијата на оваа хуманитарна помош, градоначалникот Наумовски истакна дека идејата да му се помогне на овој човек дошла откако го посетил Драги, при што самиот побарал покукнина. На Драги, познат како човекот кој продава стегачи за коса на рекорд, покрај мебел, општината му додели и еднократна парична помош, а понудено му е и болничко лекување, информираат од општина Ѓорче Петров. Со представата Ајнштајновите соништа според истоимениот роман бестселер на Ален Лајтман во режија на Слободан Унковски, нагостин на МНТ е Југословенското драмско позориште. Југословенско драмско позориште од Белград вечерва и утревечер гостува во Македонскиот народен театар со представата Ајнштајновите соништа. Според истоимениот роман бестселер на Ален Лајтман во режија на Слободан Унковски. На матичната сцена во Југословенско драмско позориште, представата премиерно беше изведена во октомври минатата година. Тоа не е драма, нема приказна која е едноставна, но има други работи кои ги шират видиците во мозокот и ги шират видиците на имагинацијата кај публиката и актерите. Југословенско драмско позориште храбро влезе во проектот. Мислам дека храброста е многу важна за репертоарот на театарот. Доколку театарот не е подготвен да излезе од регуларниот репертоар, тогаш на еден начин тој стагнира. Чекорот кон непознатото е секогаш возбудлив за сите, за актерите, за мене, за театарот и секогаш е ризичен, истакнува режисерот Унковски. Романот Ајнштајновите соништа станал меѓународен бестселер, преведен е на повеќе од 40 јазици и е поставува на театарските сцени низ светот. Вашингтон Пост ја избра за една од најдобрите книги во 2016 година. Од утре до 3 јуни Македонската филхармонија ќе организира 3 концертни настани. Прв пат во Македонија на 3 јуни ќе биде изведено спектакуларно 3D мапинг шоу, односно мултимедијален перформанс насловен "И коњите ги убиваат", зарем не, а во копродукција на Македонската филхармонија и 3D проект студија. Од утре до 3 јуни Македонската филхармонија ќе организира 3 концертни настани. Класиката го сретнува джезот е насловен утрешниот концерт од 20 часот на квартетот тромбони на филхармонијата. Гости на концертот ќе бидат Мирјана Николовска на пијано и Славчо Коцев на тапани. В петок од 20 часот ќе се одржи традиционалниот концерт "Младите доаѓаат" со ученици од државните музички училишта во Македонија, на кои ќе се представат млади, талентирани музички уметници кои по пат на аудиција се избрани да настапат како солисти со оркестерот на Македонската филхармонија. Прв пат во Македонија, на 3 јуни ќе биде изведено спектакуларно 3D мапинг шоу, односно мултимедијален перформанс насловен "И коњите ги убиваат", зарем не? Во копродукција на Македонската филхармонија и 3D проект студио. Покрај аудио и видео сензацијата ќе биде вклучена и актерска игра, а во главната улога ќе настапи актерот Дејан Лилик. 3D мапингот и видеоанимациите се дело на Милчо Узунов.
Денеска имавме сончево и топло време со мала до умерена облачност. Поплавне локален развој на нестабилна облачност. Максималната температура достигна до 28 степени. Последните денови во предпладнивните часови ќе се задржи сончево и топло, а попладне ќе има локализирана појава на пороен дожд и грмежи. Температурите нема многу да се менуваат, а ветерот ќе биде претежно северен. Нешто по-нестабилен период се очекува кон крајот на работната седмица. Утре температурата ќе достигне до 30 степен. В четврток ќе се движи од 13 до 30 степени, како и во петок, а во сабота од 14 до 29 степени. Со оваа информација ги завршуваме урбаните вести. Ви благодарам што бевте со нас. За повеќе информации посетете нашата веб страна mtm.mk. Довидување.